Медицинското училиште доктор Јован Калаузи ја одржаа својата матурска прослава во хотел Епинал. Матурантите, како и секоја година, и овој пат се погрижа за својот стајлинг и изгледа како току-што да стигнале од некој гламурозен филмски фестивал. Јас си ми ја честитам забавата, сега како што гледате во полнек е забавата и пожелувам среќен живот и во иднина да се сеќаваат на своите средношколски денови и на оваа забава, да им биде незаборавна. Ние продолжуваме до раните утрински часови. Поздрав и секој од нас кога ќе биде на ваква забава се сеќава на својата младост, така да ги поздравувам и гледачите на Тера телевизија. Здраво Битола, особено ми е чест што вечерва има можност да ги забавувам матурантите од Средното медицинско училиште од Битола и морам да признам дека си помина феноменално. Супер! Значи, можеме да кажеме дека ове 4 години се беше супер, дека се беше обред заедно со професори и со генерација. За нашата забава вечер се погризија Пени и Благој Груевски. Се е супер, атмосферата е во ред и како изненадување од трета година е Маријан Георгиевски стендап комик. Од тука продолжуваме во некој клуб чекање што има мисла организирана забава и мислам дека одлично ќе си поминеме. Па ве поканувам да дојдете да ја забележите атмосфера. Забавата траеше до раните утрински часови, а моментите, изминати во средношколските клупи, уште долго време ќе останат во сеќавање на сите ученици. Субтитры сделал DimaTorzok.